На пресконференцијата одржана вчера, господинот Зоран Коевски во свое и во име на СДСМ повторно ја излажа кумановската јавност. Уште еднаш се покажа точен фактот дека помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ не постои разлика. Доследни се во изнесувањето на невистини, секогаш подготвени за манипулација на граѓаните. Ќе го цитирам господинот Зоран Колевски. На последната седница на Советот, опозицијата и независните беа присутни само за да гласаат против или воздржано за извештаите и програмите за работа на јавните претпријатија. Почитувани граѓани на општина Куманово, точно е дека извештаите на јавните претпријатија не ги гласавме. Тоест ги гласавме воздржано, но бесрамна е лагата дека не ги гласавме програмите на истите јавни претпријатија. Напротив, ценејќи ја важноста за нивното донесување, ги гласавме за. Тие програми треба да ги решат проблемите на граѓаните, да допринесат за подобро функционирање на градот и како такви секако дека ја има нашата поддршка. А дека вчерашната изјава е ништо друго освен лажно обвинение и обид со наша дискредитација да се поентира кај граѓаните, ќе докажеме со краткиот видеоклип кој ќе го видите. Почитувани граѓани, проценете сами кој овде ја кажува вистината, а кој собира ситни политички поени. Но, се поставува прашањето, зошто СДСМ излегува со ваква пресконференција четири дена по седницата? Дали она пресконференција не е производ на нервоза и паника во СДСМ по собирањето на потписи за независна кандидатура на Виктор Цветковски и независна листа на советници?